најбрзо што би можело да даде ефикасност во поглед на тоа дека граѓаните треба да добијат квалитетна услуга, можеби едукацијата на службениците во однос на однесувањето кое што треба да го имаат спрема граѓаните. Ajo që duhet për dhënie të shpejtë të shërbimeve është që administratorët mund të aftësohen pak më tepër, të trajnohen dhe dita edhe qytetarët në mënyrë paralele të aftësohen që të marrin në mënyrë digjitale të marrin të gjithë shërbimet që i ofron komuna. Подитно да се изработи каталог на услуги, каде што ќе бидат наброени сите услуги и постапките за добивање на истите. Може да се унапреди начинот на работа, односно вработените да имаат подобра организираност за подобри, побрзи услуги на локалното население, но со тоа исто да се зголеми нивната љубезност. Има одредени институции кои што бележат особен напредок во издавањето на своите услуги, меѓутоа сепак постои далеку огромен простор за подобрување, да речам додека да дојдеме на едно ниво каде што задоволството на граѓаните би било повисоко. Може многу аспекти од животот да функционираат онлайн, па така и голем број од јавните услуги треба да бидат достапни онлайн. Државата го направи порталот e-услуги. За жал, во него нема доволно услуги од самите институции на државата. Како произлезе пандемијата, условите се отежна, затоа што некои од вработените уште повеќе ја злоупотребија таа состојба. Веројатно се зголеми времето на чекање, заради зголемениот број на странки кои што сакаат да добијат услуга во одредено време, заради скратеното работно време и заради отсуството на вработените во јавната администрација кои што беа фатени со некои од владините мерки. За жал не постои подобрување во давањето делни услуги, напротив, чекањата и гужвите пред шалтерите, а воедно и пред самите институции се поголеми и поголеми. Како што изминуваше пандемијата, еве веќе сега сме сведоци, односно сите во општеството, па институциите, станаа свесни дека мора да се дигитализираат услугите. Ако пред пандемијата не можеше да добиеш услуга преку телефон, преку мејл, сега во текот на пандемијата можеше и тоа да се оствари. Jo si janë të diskriminuar, por disa qytetarë, për shembull, nuk kanë qasjet e njëjtë për shkak se ata që nuk kanë shkollim adekuat, nuk kanë shkaktësi digjitale, janë më të diskriminuar sepse u duhet ndihmë. Луѓето кои што живеат во руралните средини и одредени ранливи категории лица немаат секогаш лесен, како што се например телесните инвалиди, немаат секогаш достапност до одредени услуги заради бројни ограничувачки фактори. Државните институции треба да бидат многу посензибилизирани во таа насока, односно и државните службеници да бидат едуцирани во поглед со како се постапува со овие лица, но и државните институции исто така треба да возможат пристап до нивните институции, односно до зградите. Општините во секој случај испорачуваат многу подобри услуги него јавните комунални претпријатија. Општините колку толку ги имат ставени услугите, добар дел од општините имаат изработено и каталози. Можам да ги оценам во однос на ефикасноста со двојка оценка, бидејќи постапките кои што се водат пред овие институции, односно пред општините и градот Скопје еве конкретно, течат многу споро. Не сум задоволна, оцена 3. Оценка 2. Ниска двојка. Po besoj mes 3 dhe 4. Përvoja ime tregon që në disa aspekte komuna është dhënës ofrues i mirë i shërbimeve, kurse institucioni varet nga
ло институцион. Ми се случи ако едниот од вработените за одредена услуга е на одмор, а другиот е на боледување, буквално вие се сочувате со ситуација од 20 дена додека не се врати еден од нив да не може да добиете една обична потврда, дозвола и слично. Она што можам да го издвојаме можеби закажувањето за лична карта или пасош, што очигледно станува само проформа, бидејќи закажаниот термин до сега многу ретко се почитувал. Јас имав еден случај со град Скопје, ако не фате врски, што не сакам такви работи јас, предметот немаше да биде завршен, така да